Трансформация. Видовме дека държавният изпит покрана некои суштински прашања. Каква е таа влада која глува за 10.000 граѓани? От кога е легитимно да се води така наречена јавна дебата, откако законот е ке блеке влесен во собраниска процедура, во конкретниот случај, откако веќе беше завршено првата читања? От каде му е на премиерот таква моги да свикува состана во законодавниот дом која ке посага? Зошто народните представници дозволија некој друг да раководи со собранието? Дали е навистина толку недостижен сонот кој зборува за слободоумие и демократија? Ако се усвојат измените од дополнувањето на законот за високото образование, студентскиот пленум ќе проложи борбата со користење на сите можни во институционални методи. Чувствуваме граѓанска одговорност да ја заштитиме слободната мисла. Авторитетите не смеат да бидат абсолютни. И затоа... ќе бойкотираме, ќе блокираме и ќе окупираме. Овој протест денес е символичен. Знаеме дека институциите пред кои стоиме се трули. Имаме само една порака. Универзитетот е наш и повторно ќе го преземеме. Дајте да продиша граѓанскиот активизам. Има живот и надвор од партија. Овде е местото каде што е убиена автономијата на универзитетот. А на секој убиство има местото на злосторството. Го прогласувам Собранието на Република Македонија за место на злосторство. Вечерва, со почеток во 7 часот, дојдете сите да го погребеме високото образование. Ви благодарам.